Производителите на тутун ќе добијат рекордно висока цена за тутунот, чие производство годинава целото ќе биде откупено како прва класа со цена од 500 денари за килограм, изјави премиерот Христијан Мицкоски. И еве денеска можам да кажам дека најголемите откупувачи веќе ја објавија цената од 400 денари по килограм. И она кое што исто така охрабрувачки е што целокупната реколта се откупува како прва класа. Значи, све е тоа прва класа, односно се се плаќа по 400 денари. Освен ова, следуваат и по дополнителни 100 денари за килограм. Како влада донесовме одлука и субвенцијата од 80 денари да ја зголемиме за дополнителни 20 денари, да биде 100 денари по килограм, што ќе каже дека сумарно за 1 килограм откупен тутун на тутунарите ќе им бидат исплатени вкупно 500 денари за тој килограм, или некаде околу 140 милиони евра вкупно ќе влезат свежи пари, капитал кај тутунопроизводителите, тутунарите, што навистина претставува исклучително квалитетен податок. Мицкоски потсети дека решение е најдено и за откупот на ориз. Како држава се обврзавме пред време до крајот на годината да ги исплатиме субвенциите. За таа цел имаме денеска седница на влада онлајн за да се промени програмата и да се пренаменат средствата, да може субвенцијата да биде исплатена до оризарите. А на откупувачите, тие кои што ќе извезат оризова арпа, за 1 тон дополнителна субвенција од 100 евра или што ќе каже 6 денара по килограм. Рандманот оваа година е некаде 50-ина проценти, што ќе каже од 1 тон оризова арпа имаме негде околу 500 килограми ориз. Дали тутунарите и оризарите се задоволни со овие цени? Значи, ние како Национална земјоделска мрежа ја поздравуваме и поддржуваме одлуката од страна на владата и од страна на премиерот. И може да кажеме дека во овој момент сме задоволни, меѓутоа сметаме дека не одразува реалната цена на тутунот. Ние остануваме, значи, покрај тоа остануваме на ставот дека реална цена на тутунот треба да биде, значи, 600 денари. Во секој случај ја поздравуваме, меѓутоа пак ќе повториме, значи, реална цена за тутунот треба да биде 600 денара просечна откупна цена. Па гледај, се е позитивно и мислам ако се држе, значи, на збора, а ќе се држе, ја му верувам лично на него дека ќе преземе некои чекори за да се подобрат сите услови да почне да се откупува.